Да ги погледнеме деветото и 10-тото прашање од тестот број 8. Прашањето број 9 гласи: Пресметај на наједноставен начин вредноста на изразот 7,5 на квадрат минус 2,5 на квадрат. Наједноставен начин, ако употребите калкулатор, дигитрон. Разлика од квадрати на два броеви е а на квадрат минус б на квадрат, производ од нивната разлика и нивниот збир. Во овој случај ќе имаме 7,5 минус 2,5 по 7,5 плус 2,5. Во првата заграда, која ќе се уреди, се добива 5. Во втората се добива, кога ќе се соберат тие броеви, 10. 5 по 10 е 50. Едноставно било, зар не? 5 поени носи тоа. 10-та задача. Разложи го на прости множители полиномот х на квадрат минус 6х плус 9. Овој трином треба да не потсети на овој трином. Кога имавме првиот на квадрат минус удвоен производ на првиот по вториот и плус вториот на квадрат. Тоа беше а минус б сето на квадрат. Квадрат на бином. Ево вака се погрижив да ви објаснам малце поинаку. 9 е квадрат на бројот 3. Х е квадрат на бројот х, на променливата х. Дали исполнет условот да добијам минус 6х? Два пати првиот, 2 по х, по вториот по 3. 2 по 3 по х е 6х. Значи, може така да биде. Тогаш решението ќе ми биде х минус 3 сето на квадрат. Одговор: х минус 3 сето на квадрат. И овде би добиле 5 поени. Благодарам на вниманието.